Сузуки имаше навистина премногу, премногу пријатели. Посебно мене што ме иритира, еве, единствен како до крајот што остана со него е Хелена Роза. Сметам дека треба да ја прашате за мислење за некои работи. Мене Горан Валијант, значи, му беше заедно со фамилијата и многу, многу, многу други од јавните личности, буквално сите. До моментот додека, на пример, како да ви кажам, ако нешто малку им напише, претходно во Вест работеше, па потоа со мене и емисии, еве и со Стефан, ако малку некого закачи, истиот момент од пријатели стануваат непријатели. Тоа секогаш го повредуваше. Ја прво се изненадив на неговиот погреб, колку малку луѓе дојдоа од тие што знам што правел се за нив. Значи, луѓе, значи, кај ви е совеста? Ве направил ѕвезди, ви давал се што постои медиумски. Е, па извинете, не сваќам, општа почит нема. Така да, до крајот се разочарав многу. За Стефан веќе не сакам да зборувам, тој е можеби последниот човек кој што стварно му го разубави животот, но вистински пријател до последно, до крајност. И понатаму не би издвоила веќе никој, разочарувачки е. Знам дека тоа ќе биде за мене и за некој друг. Па само ја денес уште сум жива, па никој не ми рекол фала што сум му помогнала, што иако кога помагаш и учиш некого, не ти треба фала. Но навистина од обични уличари ги направи ѕвезди, така да би рекла дека немаше вистински пријатели, така се испостави.